Јас после известно време, заедно со вас и се радувам и го славам Господа, што денес, со сите овие информации претходно кажани, беше Божја волја, ни даде Негов дар, живот и здравје, да сме заедно овде, да го прославиме Господа, зашто друг смисол на животот јас не гледам. Единствениот смисол зошто сме на овој свет, на оваа наша планета каква таква, е да го прославиме нашиот Создател, Откупител и Спасител, кој на вистина скоро доаѓа. Од ова место треба да одекнува последниот повик до човештвото. Христос доаѓа. Последен повик преку тројната ангелска вест, што во нашиот адвентистички свет, како каде, ама е занемарен, повикот, да не речам, и заборавен. Ја дочекував вчера нашата Марија на аеродромот и слушнав последен повик за патниците за летот тој и тој. И обично после тој последен повик нема друг повик. Кој отишол на пасошка и она друга контрола и спремен влегол за летот, заминал. Не може никој да рече: а чекајте, јас имам уште нешто да завршам, нека почека авионот. Авионот не чека. И небескиот часовник неминовно врти и го покажува последното време, драги браќа и сестри. На вистина, последно време. Јас мислам, нема да бидам сватен погрешно ако речам дека во наредните 13 години треба да се случи тоа што треба да се случи. Зошто? Затоа што во духот на пророштвото се споменати и 4000 години од Адама до Христа и 6000 години царување на гревот. Царството на гревот, сатаната и неговите недела нема да бидат повеќе од 6000 години. Значи, не се работи од создавањето на Адам, туку од падот на Адам во грев, па наредните 6000 години. Сега тука е само Божјото провидение кое знае кога Адам сгрешил. Зашто еден период бил кога биле без грев. Но од неговиот пад во грев, вели духот на пророштвото, 6000 години. И сега некои се наоѓаат
да речат нема дух на пророштво. Не тоа што го напишало, што е запишано во духот на пророштвото, тоа е за времето на Елена Вајт, не и за нас денес. Нека простат. Тоа нема, јас не можам да им го дозволам. Затоа што духот на пророштвото е непроценливо богатство, браќа и сестри. Кога немаше визии, утвари во Израел, што стануваше со народот? Пропаѓаше. Одеше во тотално беззаконие. Кога немаше визии, кога немаше дух пренесен од Господа. И затоа денешни повици дека духот на пророштвото не важи повеќе за нас денес, нека си го земат за себе, не и за оние искрени души кои веруваат во Господа и го чекаат и веруваат на Божјата реч. Зашто закон и сведочанство барајте, вели во Исаија 8:20. Закон и сведочанство. А сведочанство Исусово, што е ако не духот на пророштвото? Закон и не само закон. Закон и сведочанство барајте. To the law and to the testimony. На англиски. Ако нема такво нешто, нема светлина, нема иднина за таков кој што вели само закон, без сведочанство. За жал, онаа сабота кога бевме во Колешино, едно друго сведочанство слушнав од еден наш добар брат, кој што самиот кажа, да бидам искрен, имав многу дилеми околу Елена Вајт. Многу дилеми. И кога слушнав дека во Врњачка бања ќе има библиска конференција со видни, познати теолози, да не ги именуваме, и рече, оставив се, и работата, и се, отидов да слушнам за она што беше моја дилема. Што е со Елена Вајт? И кога ми кажа, браќа и сестри, тоа не да го соборува духот, напротив, ќе го подигне нашиот дух и морал библиски. Рече дека со негови уши слушнал, дека нема Библија и духот на пророштвото. Има само Библија. Нема Библија и духот на пророштвото. Што ни зборува ова? Ова зборува дека пред влезот во небескиот Ханан, денес кога судот Божји
работи токму од најавената 1844 година, од времето на Елена Вајт и сите неизини визии над 2000 визии. 2000, да не биде ова визии, туку визии, и 42 книги и 100.000 напишани страници. Дали тоа ќе беше само за нејзино време? Мора да го кажеме и ова. Кој го кажува? Ова дека Елена Вајт и се што напишала не важи за нас денес. Ако кажеме дека сопругата на председателот на Северноамериканската дивизија го кажува тоа, и многу други го кажуваат и ставаат настрана она што е богатство. Богатство. Во Колешино се сретнав и со некои од браќата и сестрите што беа дојдени од Англија. Им поставив прашање: како е со духот на пророштвото во Англија? Никако. Кога сте слушнале последен пат проповед за скорото Христово доаѓање? Не се сеќавам. Минатиот век. Најверојатно. Минатиот век. Денес, драги браќи и сестри, адвентизмот се соочува со најголемите предизвици. А и има зошто. Ние сме пред влезот во небесниот Ханан. Светината која тргна со израелскиот народ, светината мислам на египќани, светски луѓе кои тргнаа со Мојсей и оној 2-милионски народ за да поминат и преку Црвеното море по суво, се изнагледаа чуда. Ама кој им беше трн остен во боковите на тој народ? Тие помешани, како беа наречени оние волци, кои ќе влезат во стадото Божјо после заминувањето и на нашиот Спасител Исус Христос во неговата изјава и во изјавата на апостол Павле, тешки волци, облечени во јагнешка кожа, за да не можеш да ги препознаеш. Да, житото и каколот ќе растат заедно до Христовото доаѓање. Ама до крајот заедно. И тоа е и препораката. Немојте да корнете. Кога ептен е некој греф толку очигледен, тогаш има и црквена дисциплина. Но ако е нешто со навидум голема штета да се направи со некое отстранување, тогаш е препорачливо оставете, судијата е Господ. Токму за тоа сакам
денес, после овој вовед, да проговориме за нешто што во адвентизмот се става настрана, под тепих, како и многу од основните вистини. А тоа е оној диаграм кој што ние уште кога ги проучувавме библиските вистини, диаграм за времето кое го откри Господ како почеток на судот. Судот Божји. Тоа е нашата суштина, бит, есенција. Без овој диаграм, без овие 2300 денови и ноќи од Данило, 9 глава, 24 стих. Данило 9:24. 70, читам овде од мојава Библија моментално, 70 е неделја одреđено твоме народу. Денеска добив честитка за моите 70 години роден ден. 70. Денови на нашите години се насе се до 70. Тој што влегол еден ден повеќе, веќе од посилните. Но, интересно, 70 е број кој многу кажува во Библијата. Заедно со други броеви се разбира. Не е само 70. 70 е неделја одреđено твоме народу, израелском народу, на израелците. Зашто Данило е дел од тој народ, негов народ. И твоме граду, на твојот град, Ерусалим, за да се сврши преступ и да нестане греха и да се очисти беззаконје, и да се доведе вечна правда и да се запечати утвара и пророштво и да се помаже свети над светима. Светецот Израелов да се помаже. 70 седмици. На прашањето на нашиот Спасител од страна на еден, доколку пати треба да му простиме на нашиот ближен? До 7 пати ли? Ете, тие 7, ја знаат. 7 пати? Не. Одговори Исус, 7 по 70. На ден, тоа е 490 пати треба да му простам на мојот ближен, ако нешто ми изгрешил, сме се замериле. До колку пати? Исус вели до 7 по 70, 490 пати. 490 години беше Божјата милост според овој диаграм на израелскиот народ. Која милост имаше свој почеток 456-та кроз 7 година пред Христа. Тоа е почетокот на издавањето на декретот на Артаксеркс Лонгиман, персискиот владетел, кој што даде декрет, кој имаше
namenska vrednost. Zato znaj, 25. stih, i razumi, otkad izide reč, znači od Artaxerxes Longiman, da se Jerusalim opet sazida. Zašto bil srušen od Nabuhodonosor, znajeme što ostanalo od Vavilon, urnatini, pustolini, koji treba nekoj da gi popravi. Otkad izide reč da se Jerusalim opet sazida, do pomazanika Vojvode biće 7 nedelja i 62 nedelje da se opet pograde ulice i zidovi, 62 i 7, 69, i ima jedna, odnosno plus 70 sedmici. Početokot je od Artaxerxes i njegovio dekret da se Jerusalim povtorno zida, a završuva do koga? 490 godini, ako počnuva 457 pred Hrista, završuvat 34. godina so jedan značajen nastan, na koji, za žal, prisustvuvaše i Savle. Čuvajći gi, oblekite na onije koji se raskomotija i zema kamenja i udrija po Stefana, prvi od mačenik hristijanski, i go ubija. Završi nivnata milost. 70 godini, odnosno 70 sedmici po 7, 490 godini. Doslovno, i svetski naučnici po ovoj dijagram ja odreduvat točno godinata za početok na novata era i razdeluvanje od starata era. Interesno je to. Danes sme 8. septembri 2018 godini. Vnimavajte. 2018 godini. Od koga? Od Isus Hristos. Od njegovoto rađanje. Spored ovoj dijagram, ja nemam momentalno tabla za to, no mislim deka vi je to dobro go znajete. Znači 2018 godini od Isus Hristos. Rađanje to. Do koga? Do Isus Hristos. Od Hrista do Hrista. Od prvoto do vtoroto, njegovo skoro, mnogo skoro doađanje. A on je 4000 godini pred nego se od Adama do pomazanikot, do svetiot na svetijite i njegovo to pomazanije. Koga beše pomazan? 27. godina na rekata Jordan. A vo polovinata na poslednata ta sedmica, što će reći 31. godina, što ja spomena, brat Jani, toj go ukina prinosot, žrtvite, toj beše jagneto Božjo za celiot svet. Do togaž važeše ceremonijalni od Mojsejev zakon, so site krvni žrtvi, što se prinesuva, jagnjenja i sve drugo,
што символизираше јагне Божјо. За поизлегувањето од Мисир, од Египет, крвта од јагне на довратниците да биде знак за нивно спасение. Таа крв на јагнето нас денес ни гарантира. Зашто на Бога толку му омиле светот, што и Синот свој единороден го даде, јагнето Божјо. Синот единороден или Синот од Бога, не Син Божји. Синот од Бога. Ни се вети Исаија 9.6. Син ни се вети, ни се обеќа. Затоа е син што се роди машко. Да беше женско, ќе се наречеше ќерка, ама ете уште еден аргумент повеќе за оние кои промовираат ракоположување на жени. Никаде во Библијата не постои жена свештеник освен Езавелја, Изабела или како се ја наречуваат. Но таа не беше Божји свештеник, таа беше ќерка која успеа да му го сврти умот на Ахав за тој да биде нејзин папучар. Од израелски цар Езавелјин папучар. Таа беше ќерка на првосвештеникот Навал, не Божји свештеник. А нејзиниот крај го знаеме. Од прозорот долу, кучиња направија што требаше. Велам што требаше. Секој кој што ќе се дрзне против Бога, како против остен, не можеш против бодило. Значи, син ни се даде, јагнето Божјо. Драги браќи и сестри, оваа тема, дали сте ја слушнале? Денес кога интернетот е достапен на сите. Од теолози, од проповедници, пастори, дали сте ја слушнале? И кога сте ја слушнале последен пат? Дека 1844 година, 22. октомври, кога е посветен и овој молитвен дом. Нели? Интересна коинциденција, ама нема ништо случајно. Апсолутно ништо. И затоа овој дом е благословен дом за Божјата реч. Значи, кога последен пат сте слушнале дека Господ го јави или го откри почетокот на Божиот суд? Најлесно е, нема суд. Ама кога ќе се слушне има Божије суд, да, повелете. Добро. Имам еден посетител. Божиот суд
ima dobri nameri. Baš taka i veli Gospod. Ja imam dobri misli, dobri planovi za vas, ne loši, za da vi dadam kraj kakov što očekuvate. Kakov sovet Gospod ni dava preku apostol Pavle vo vrska so otkrijeniот Božji sud, koji što počna so diagramot biblijski završetokot na 2300 denovi i noći, odnosno godini, na 22. oktobri 1844. godina, kога na amerikanskiот kontinент, koji što beše od Boga mesto pripremeno za sите бегалци, емигранти od zloglасната инквизиција и средниот темен век, кои мора да бегаат, особено после Мартин Лутер и неговото херојско дело. Јас во него гледам еден Давид, кој што го среди Голијата. Современ, модерен Давид, кој со камен го собори тогашниот режим, религиозно, политички, а тоа беше Рим, за кој што самиот Мартин Лутер изјави: ако е некој град изграден на пеколот, тоа е Рим. Рим и денес постои. Рим и денес дрма. Рим и денес управува. Што мислите, ова силна инфраструктура од автопати, мрежи, особено Европа, да не речам и ова што се случува сега во Македонија, мислите дека е тоа без никаква агенда? Тоа е нечија агенда. А агендата е и отиде Аждерот, Откровение 12:17, се разгневи змијата на жената и отиде да се побие со осталим семеном њезиним, кое држе заповести Божје и има сведочанство Исуса Христа. Заповести Божје и нема некој да ја има тој прерогатив, тоа овластување да каже нема и, има и. Кои ги држат заповедите и имаат сведочанство на Исус Христос, а тоа е духот на пророштвото. Откровение 19:10, зашто е сведочанството Исусово духот на пророштвото. Џабе потрошени пари за библиска конференција, ако била таа намерата, дека нема и, дека има само Библија. Џабе. Господ ни сите векови имал своји пророци. И ова последно време својот народ не го оставил сиротен, заборавен, туку му дал враце помошно градиво. Знаете, јас порано си читав сосема нормално Библија. Јас денес не можам да ја читам Библијата
ако не земам наочари. Се во свое време. Токму духот на пророштвото кажува дека Библијата е телескоп за свемирот, за Вселената. Таа е телескоп. Ама вели духот на пророштвото, списите на духот на пророштвото се наочари за Библијата. Дали сме јасни? Нема дух пророштво, ти можеш да ја имаш Библијата. И нема да ја разбереш како што не ја разбрал сиот останат христијански свет. Па да не бил духот на пророштвото, јас ќе сум си бил со дедом и таму ќе сме си граделе црквичиња. Како што ми предложи. Ама кажа една голема вистина, што ја паметам до ден денес. Си бил еден свештеник, православен, и еден верник. Ова е од мојот дедо, покоен, Ефтим Жилески се викаше. Од страната на мајка ми. И вели, биле денови на пост, молитва. За време на пост, знаете, само на вода, на не знам што, не се мрси, не се јаде месо. И во тие денови доаѓа, му затребала некоја помош, совет на верникот и почукал на вратата кај попот велам, тоа е кај нас познато, излегува свештеникот, попот, и вели, дојдов по еден совет. Повели. Ама веќе кога влегов, нешто мириса, нешто се вари, ама месо. И начекав момент кога излезе попот по трески и грнето месо се вари. И доаѓа попот со треските и верникот му вели, а така значи дедо попе. Вие велите да не мрсиме, а ти вариш месо. Во Библијата пишува, слушајте што ви се говори, не правете она што го прават. Само слушајте. И Нејсе, приказната, анегдотата продолжува. Верникот бил многу добар верник и заслужил во рајот. Такви моменти имаме во Библијата за сиромашниот Лазар. Многу слично. И се шета, ужива верникот во рајот и одејќи некако се доближил до нешто како езеро што чади, нешто клокоти, и кога уште кој се приближил и дедо попе, ти ли си? Ја видел главата од попот над ова езеро што скоро врие. Ти ли си? А овој му вели, бегај подалеку, да не паднеш и ти, од тие два и стојам на рамената од владиката. Ќе
че си бевме сите ние заедно во тие приказни таму. Денешниот христијански свет не им е уште дадено да разберат. Нам Господ ни дал да ја разбереме Божјата реч со наочарите, со духот на пророштвото, со тоа богатство кое што нема ни една друга црква. Зашто Господ не може да има многу цркви. Која е неговата црква? Малото стадо. Лука 12:32. Еве, овде е Библијата на македонски. Лука 12:32. Не плаши се мало стадо. Еве, Господ му се обраќа на мало стадо. А она другото е големо стадо. Силен народ кој што оди по широкиот пат. Ама крајот на тој широк пат е пропаст. А тесниот пат е живот и спасение. Значи не плаши се мало стадо. Зашто волјата на вашиот Отец е, овде е многу убаво преведено, вам, не на она големо стадо, вам да ви го даде царството. Еве кого го има Господ. А тоа се оние кои ги држат заповедите Божји и секој кој што ќе ви каже нема и, нема добри намери, облекол јагнешка кожа, по делата ќе ги познаете. Таквите се препознаваат. Кушајте го духот. Духот ќе ви каже. Особено гласот на Светиот Дух, кого некои отворено не го признаваат. Значи, денот на Божиот суд Господ му го откри на малото стадо. И од 22. октомври 1844 година, еве веќе поминаа доста години, ама се е во склад со Божиот часовник. Јас реков во наредните 13 години, најдоцна треба да се случи тоа што треба. Да се заврши тајната Божја за овој наш свет. Кога ќе расшириме раце, здогледувајќи го Господа Исуса Христа на облаците небески, во придружба на светите ангели, кој доаѓа да го фрли српот, за да биде пожнеа на оваа земја. И таа жетва ќе се случи. Таа жетва ќе биде жетва на карактери. Тоа мало стадо се карактери. Која е најголемата потреба на овој свет? Од луѓе кои нема да се во книгата на воспитување од духот на пророштвото од Елена Вајд. Па кажете дека тоа не важи. Која е најголемата потреба на овој свет денес? Од луѓе кои нема да се ни купат, ни продадат. Џабе антикорупцијски и се то стана то.
ако не се земе Божјата реч и духот на пророштвото. Луѓе кои нема ни да се купат, ни да се продадат, кои ќе се верни на своите должности. Ти и јас имаме должности. Христа и неговиот карактер да го представуваме во овој свет. Тоа е наша должност. И нивната должност е вели како магнетна игла на компасот, која врти компас како сакаш, иглата секогаш покажува север, југ, ама врти го цел ден компасот. Иглата си стои север, југ. И кои се спремни да ја наречат вистината, односно гревот со неговото право име, па макар и небото да се сруши. Тоа е малото стадо, кои ги држат заповедите Божји и духот на пророштвото. Вистина е, разочарувањето беше 1844 година, ама и стихот кој што ги охрабри и рече: одете и пророкувајте уште. Односно, Христос не дојде да ја очисти нашава земја, туку небеското светилиште, небескиот храм се очисти 1844 и влезе во светињата на светињите. И таму како наш првосвештеник застапува, не брани, како адвокат, истовремено и како судија. Сведоци се ангелите твои и мои, кои не пратат од лулка до заспивање, до затворање на очите. Сведоци, порота, денот на судот, се вртат книгите. Не знаеме, некои си зема за слобода како една пророчица денес, која треба секогаш да со наши стандарди, параметри, да ја оценуваме дали е добра или не е добра пророчица, која вели дека веќе почнало судот на живите. Не знаеме. Дейзи, така се викаше, дали денес книгата кај што е запишано твоето и мое име се врти? Дали денес е ставен прстот на моето или твоето име? Ако е ставен прстот и судот работи денес за мене или за тебе, па има ли нешто поважно од нашите мисли да бидат сконцентрирани на судот и одбраната и молитвите и со пепел посипување? Во тоа време живееме. Нека Господ не благослови сите преку неговата реч, преку неговите убави пораки, дека има добар план да ни го даде, а тој план е вечен живот. Вечен живот и вечно спасение. Ова се ќе помине, се е ништо, се е трици, како што рече апостол Павле, во споредба со преважното, најважното спасение Божјо. Амин.